Од блокирање на собранието, предвремени парламентарни избори, евентуално одложување на пописот, па дури можност за широка влада, ова ќе бидат темите на кои во понеделник на лидерска следба ќе разговараат Христијан Мицкоски и Зоран Заев. Во период кога тенкото парламентарно мнозинство ги покажува свет аномалии, лидерот на опозицијата повика премиерот прифати лидерска средба, а Агим Јонус смета дека откако Заев ја забетонирал својата позиција во СДСМ, сега многу полесно би влегол во било каков дил со Мицкоски. Оно што Христијан Мицкоски може најмногу да го извлече е да го доведе Заев до евентуално некакво прелиминарно прифаќање за предвремени избори, што во неговите редови ќе донесе некаква победа, затоа што тој инсистираше на тоа. Можат да разговараат истовремено и за пописот, и за евентуално некакво благо одложување, но ништо повеќе. Сепак Јонус смета дека што и да договорат Заев и Мицковски не би можело да помине без самиот од албанскиот политички блок, посебно потенцирајќи го Али Ахмети и Дуи. За било што во државата би можело да се одвива на пошироко поле, подразбира учество и на Али Ахмети и на албанската страна. Во рамките на народски речено, ја, тебе, ти, мене, може да разговараат 4 дена, но сето тоа треба да биде запечатено и заверено од оној што во моментов игра најумно, а тоа е Али Ахмети. Нека им е на двојцата Господ на помош. Јасно е дека покрај Ахмети проблем може да представува албанската опозиција, која го покажа тој кога дојде на ред гласањето на мерките за помош на граѓаните и економијата од Алијансата за албанците Алтернатива, најават дека ќе го блокираат нивното изгласување и имплементирање, доколку не биде донесен законот за државјанство. Нема да е човечки од нас да ги надминеме тие за да одиме на друг пакет мерки. Затоа ние се уште времено како коалиција сме застанали кај законот за државјанство и блокадата што ја направила мнозинството и македонската опозиција. Тој момент со кој се одблокира, тој иста важност ќе има секој пакет и граѓаните, ние не ги разликуваме. За нас како опозиција граѓаните се равноправни и на сите им треба и економска и финансиска помош. Мицкоски вели дека оваа лидерска е со цел да се на заедничка маса, лидерите на двете најголеми партии со цел изнаоѓање решенија како би им се помогнало на граѓаните во ек на пандемија.